15 години трае голготата со просторниот проблем кој го имаат професорите и учениците од ова средно училиште со традиција да произведува високоедуциран кадар за понатамошно високо образование. Во конфликтот од 2001-та, поради безбедносни причини, учениците македонци ја напуштаат матичната зграда на гимназијата и наставата ја продолжуваат во основното училиште Гоце Делчев сед учебната 2005-2006 година, кога наставата продолжува да тече во бараките на медицинското училиште. Во мизерни несоодветни услови за настава, кои се косат со законите за образование, продолжува голготата на тетовските гимназијалци. Ана Апостоловска, ученичка во втора година, вели: во првото полугодие од учебната година ние учениците на гимназијата Кирил Печинович го поминавме во Обштинската сала на град Тетово, каде што условите беа несоодветни за едукација, а исто така беа и со скратено време на трајање. Ни беше ветено дека ќе се реновират двете постоечки згради на старото медицинско училиште, но беше реновирана само едната зграда, каде што повторно нема услови за сите да заедно да ја следиме наставата. Па поради тој натаму сме принудени да следиме настава на две различни локации. Едната е старото средно медицинско училиште, а другото е Обштинската сала. Се уште ништо не ни е кажано, но се надевам дека ќе бидеме известени. Во уште понезавидна ситуација се учениците од четврта година, на кои им следува полагање на државна матура, а кои доста изгубија со бојкотот на наставата. Затоа директорката на УМОСКА вели дека до Државниот испитен центар е испратено барање за пролонгирање на рокот за полагање на матурата на овие ученици. Оттаму одговор нема, но малку веројатно е дека ќе има позитивен одговор. Пукање на водоводни цевки, паѓање на покривот, десетици инциденти кои за сеќе завршувале без последици, се до 2014 година, кога на 28 ноември се случува обидот за убиство на ученик од трета година, кога од надворешен напаѓач неколку пати е прободен со нож. После овој обид за убиство, професорите и родителскиот совет донесуваат цврста одлука дека назад во бараките нема враќање, се додека не се изгради нова зграда во дворот на гимназијата Кирил Печинович, а во меѓувреме, додека трае тој процес, настава да се одржува во просториите на основното училиште Гоце Делчев и во Народниот универзитет Кочорацин во Тетово. Во меѓувреме во Тетово се гради нова зграда наменета за нова гимназија за настава на албански јазик 7 март, која ќе прими нови ученици во учебната 2014-2015 година. По низа одржани состаноци сред бисолица задолжени за инвестиции, директори, представници на политички партии, министри и заменици на министри, прашањето со македонците гимназијалци тапка во место. Се до 1 септември 2016 година, по приемот на учениците во дворот на Работничкиот универзитет Кочорацин, кога започнува протестниот марш на професорите, родителите и учениците до Обштинската зграда. По приемот кај градоначалничката Теута Арифи, таа ги задолжува раководителот на секторот за јавни набавки Ахмет Ќамили, директорот на гимназијата на Мекчемал Мустафа, заменик директорот Катерина Наумовска и дел од управата да состават распоред за смените кои би биле мешани. Меѓутоа, иако распоредот беше експресно направен, директорот го одолговлекуваше почетокот со образложение дека се чека одобрение од Министерството за образование и наука за работа со скратени часови и има некои технички проблеми. На овој проблем сите надлежни остануваа глуви и покрај испратените писмени дописи, барања и молби за состаноци. На 26 септември, после одржаните часови на градскиот плоштад, гимназијалците повторно на улица. Се чекаше ветеното да се исполни, но за жал од Министерството за образование пристига одговор дека не се препорачува настава со скратени часови. Со задоцнување од речиси месец и половина, првата зграда на старото медицинско училиште е реконструирана на барање на градоначалничката Теута Арифи, но не се исполнете сите барања кои во писмена форма им се дадени на релевантните представници на локалната власт. Учениците седат во дотраени скршени клупи и столчиња, пишуваат на стари табли од кои ништо не може да се прочита и немаат никакви нагледни средства за нормално одвивање на наставата. Реконструкцијата на парното грејење не ги задоволува просторните услови, така што учениците, иако во секоја училница има дополнително пуште една грејалка, се смрзнуваат. Иако тогаш поминаа цели 3 месеци, втората зграда се уште не е реконструирана, а на привременото решение на проблемот не му се гледа крајот. Заради тоа професорите беа приморани наставата да ја организираат со посебен режим на ротација на една недела, за да може сите ученици да добијат подеднаков третман и можност истата да ја следат во првата реконструирана зграда. Учениците од македонска настава од гимназијата Кирил Печинович во Тетово по се изгледа и второто полугодие ќе го започнат со бојкот на наставата.
Затоа до градоначалничката Теута Арифи и до раководителот на секторот за образование Ахмет Јазими, одборот на родители и професори испрати известување на почетокот на јануари годинава дека доколку во текот на зимскиот распуст не смогнат сили и не изнајдат начин да ја реконструираат и реновираат и втората зграда од стара медицина и конечно да го решат ова долгогодишно прашање, ќе бидат принудени да преземат порадикални чекори и да го блокираат влезот и излезот во општината уште првиот ден од второто полугодие. Раководителот на секторот за образование при Општина Тетово смирува и апелира за трпение. Привременото решение кое што е во старото медицинско училиште, може би сте ги виделе условите во старото медицинско училиште. Првиот објект е веќе реконструиран целосно и дека тамо има оптимални услови за следење на настава. Се работи и на прогрешување на активностите во вториот објект, како што беше и договорено, и двете објекти во најкосо временски интервал ќе бидат дадени на располагање, додека и во сегашниот објект се исполнуваат сите услови за следење на наставата за оние ученици. Истиот став го добивме и од директорот на гимназијата Кирил Печиновиќ на Микќемал Мустафа. Заменик директорот на гимназијата Катерина Наумовска вели дека доволно време има надлежните досега да го решат ова прашање и го повтори ставот на одборот на родители и професори за бојкот на наставата. Советникот во Општина Тетово пак Драган Давидовски вели: приказната што би ја раскажале за македонскиот дел од власта, луѓето очигледно не се снајдва. Иако има и централна власт, има и министер за образование, локална власт, совет, градоначалник, не успеа доволно да се снајдат. Од кој причини, они самите си знаат, дали превише веруа на коалиционниот партнер, дали они мисле ќе решат пред некои избори како политички маркетинг. Тоа, они најдобро си знаат, не можем да зборувам во нивно име, но очигледно проблемот е многу голем и многу тежок и многу болен за мене прво како советник, кој сум многу години во советот и многу пати сум поставувал прашање. Предходната влада немаше слух за проблемот на македонските гимназијалци во Тетово и покрај тоа што се ветуваше градење на нови училишта и градинки, гимназијата Кирил Печиновиќ не влезе во ниту еден политички програмски план. Останаа само срамежливите пресови пред гимназијата. Останува новата влада која ќе биде составена да реши дали македонците во Тетово заслужуваат капитална инвестиција за изградба на зграда каде ќе продолжи едновековната традиција на производство на крајно едуциран ешалон на гимназијалци, гордо носејќи го името на Кирил Печиновиќ.